Dar de mine m-aș trebui oricine, altă mă m-aș așa. Hai de să rogi. Pa, scopie să ne pe. Bine? Da. Uite pe. Pa, tot am vrea la spot să scrie mai cam. Am pe aici, ce-ți-a popular de să rogi. A tine si să ne fubem? Не сум сърдаса. И сега ти соло кариера ќе си тераш. Ставаш и штедна? Дај, уште еден рефрен, ајте, молим. Ромска. А може? А и јас сакам ромска да чувам. Чавале! Спорна единица и неговиот тим од 19 кандидат. Генералниот секретар на Социјал-демократскиот сојуз, Оливер Спасов. Теовел е менке, пута бершенге. Вел е менке, пута бершенге. Пичуко, машкар, джит, джиан, енгоро. Јек, јек, машкар, джит, еро, менгоро. Сао, опичуко, тетенке, тенкенге. Јек, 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 пасте, пасте. Саа е минер, тенге, менгоро. Тап, палипе, керена, амарангу, ни бастаја. Машкар, машкар, джиан, енгоро. Акава, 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 модели, екеске. Паритем, паритем, сундармен. Еди кумија, еди кумија, кумија. Кумија, кумија, еди кумија, кумија, менго ротап, обиджуко,